самопопишувањето започнува. 45.000 македонски државјани се самопопишале во Швајцарија, 31.000 во Германија, 19.000 во Италија. Се зголемува интересот и на другите континенти, над 5.000 во САД, 1.200 во Канада, 1.700 во Австралија. Со 7.100 во последното деноноќе, вкупниот број надмина 137.000. Од владата потенцираат дека се заокружува изборот на попишувачи и инструктори, здравствените протоколи се прецизни, а повиците за бойкот се кривично дело. Повикот и бойкотот на пописот е кривично дело, тоа е исто што и организирање отпор и непослушност кон законите одлуки и мерки на државен орган, опфатени со членот 387 од Кривичниот законник, предвидува парична казна или затвор до 3 години за оној што ќе организира други на отпор и на непослушност. Иако има организирани повици на бойкот, нема ниту една кривична пријава и кампањата за попишување наидува на отпор. Одреден број на здруженија на граѓани и асоциации одбија да соработуваат на овој план, меѓутоа сепак мислам дека преовладуваат оние кои се расположени да ја пренесуваат пораката, па така во следниве денови се организира и една голема онлайн работилница во која ќе бидат вклучени голем број на здруженија и асоциации на наши граѓани во странство од различни континенти и на која ќе се обидеме да одговориме на сите нивни прашања. Опозицијската ВМРО-ДПМН е повторно обвини за политичко пазарење, но и за насилно туркање на попис среде епидемија, што според нив е гаранција за епидемиска бомба која ќе чини здравје и илјадници загубени животи. За власта, секое одложување е беспредметно, бидејќи никој не може да гарантира каква ќе биде епидемиолошката состојба на есен или другата пролет. Премиерот Зоран Заев посочи дека попишувањето и во диаспората и во земјата е првиот вистински патриотски чин што треба да се направи за државата.